Нашите барања се многу јасни и едноставни. Значи, целосно асфалтирање на пристапниот пат од Црна река до село Сирго, кој што го користи градежната механизација, по завршетокот на градежните активности на брзиот пат. Значи, за тоа што веќе оштетувањата се видливи. Имаме испукнатини веќе и вдлабнатини, и тоа е едно нормално барање после завршетокот на сите градежни работи да се изврше целосно асфалтиране. Затоа што ние дадовме нов пат за користење и сакаме да добиеме нов пат. И тоа е многу едноставно. А другата работа е што бараме приклучок за село Сирково на брзиот пат. Значи, после неодржан состанок на 16 декември 2021 година во Община Росома со министерот за транспорт и врски, господинот Бочварски, и со надзорот од патот, и добивме на некој начин, можам да кажам така, една топла струја, едноставно надеж дека не на ова место, туку на 500 метра од ова место, на подпатникот кај шојен патот од Росоман за Сирково шо оде, ново изградениот пат, дека тука се исполнуваат условите, стандардите, дека тука може да се направе приклучок за Сирково. Значи, овој период од 3 месеци беше оставен за изработка на проектот, значи да се виде и да добиеме било каква информација. Меѓутоа, ние до ден денеска немаме никаква информација добиена од страна на Министерството за транспорт и врски и од јавното предпријатие за државни патишта, иако писмено ги информиравме, одржавме состанок на местната заедница и се уште немаме никаква информација. И затоа се одлучивме повторно на овој чекор, значи со блокада повторно на локалниот пат за градежната механизација, за да имаме повторно средба со министрот и да видиме докаде е втасана работата со нашите барања. Искрено, ние не сакаме на ваков начин да го искажеме нашето незадоволство, затоа што сите ние имаме обврски по дома, по полето, и барам едноставно средба со министерот. Сметаме дека ова блокада ќе му влее надеж на министерот и една храброст да го пресече горделивиот јазел и да каже да, за Сирково треба да има приклучок. Затоа што Сирково е единствено место, населено, живо место, на брзиот пат од градско до Прилеп, кој што гравитира како населено место. Доколку имаме приклучок на Сирково, значи негде ка 80% од граѓаните на Општина Росоман би го користеле овој приклучок. Значи, тој приклучок ќе биде економски оправдан. Не се работе за приклучок лично само за едно село Сирково, село со 500 жители, туку за приклучок што може да користи цела општина. Додека моменталниот приклучок што ни е сега на Крушевица, кој што воде еден тесен непристапен пат до таму, не би имало кој да го користи. Значи, тоа е еден станово мртов приклучок. Значи, ако може да се направи на едно место мртов приклучок, зошто да не се направи еден жив приклучок? Не постои никаков договор помеѓу Општина Росоман и градежната оператива, односно помеѓу Министерството и градежната оператива, постоечкиот пристапен пат до село Сирково да биде вратен во првобитна положба. Тоа е проблемот. Договор официјално нема никаков, иако јас како претставник на местна заедница остварив средба со представници од Штрабак фирмата, ми беше кажано дека они имаат договор, но меѓутоа градоначалникот ни информира дека тоа е само еден обичен записник. Значи, ништо повеќе, ни бараме да имаме чисто јасен договор. Значи, по завршетокот на градежните активности, целосно асфалтирање на патот. Затоа што даваме нов пат, бараме нов пат. Многу кратко и многу јасно. Денеска блокираме, ќе продолжиме и во наредните денови со блокадите, затоа што сме приморани на овој чекор, мораме да ги дефинираме работите со време и околу користењето на пристапниот пат до Сирково и која е понудата на Министерството за транспорт и врска во врска со приклучокот во Сирково. Уживајте во најелитното фудбалско доживување. Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043-550-550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Ойл.